Селото Теранци и оваа година ја продолжи традицијата на организирање васеличарска забава со гостување на познат естраден уметник, песни и ора, како и богата лотарија. Годинава на локалните жители и на гостите од околните населени места им пееше популарниот Влатко Миладиновски, кој меѓу другите ги исполни актуелните хитови „Велат не нема“, „Оттам се гледа“, како и многу други македонски песни. Организаторот Орце Митров, истакнувајќи дека ова е главниот настан во Теранци, кој покрај овдешните ги собира и теранчани кои се на привремена работа во странство и многобројните гости од соседните населени места, за телевизија Кочани изјави. Ова вечер ја организираме со сите сили, значи сите наши луѓе од Теранци што потекнуваат, дават се од себе да биде се најдобро организирано. Значи секој пат сме имале пејачи од естрадата и секој пат има пијалок за сите, мезе за сите, секој што сака, има горе и друга просторија што е обезбедена со храна, мезиња и со пијалок. Тоа е, значи, по повод Сурова нашите младинци тука се соберат, сите со позитивна енергија, со многу голема волја и поминуваат секоја фамилија само еднаш. Значи, тоа е голем предност за разлика од други места. Само една група дојде, секој што сака дарува, тоа е доброволно и сепак многу спонзори, благодарение на сите наши луѓе теранчани, благодарение на многу наши бизнисмени и ова вечер е секој пат многу пребогата. На преполната сала во Теранци присуствуваше и градоначалникот Горанчо Крстев, кој вели дека општината ги поддржува ваквите манифестации, затоа што се добар начин за забава на локалното население. Општината стои на вакви собирања и посебна чест ми е што населеното место од село Теранци ме покани на оваа повеќегодишна традиција што ја одржуваат и од посебен кеф и значење ми што гледам расположен народ, многу народ, весел народ. Во оваа прилика тој додаде дека општината досега има реализирано неколку значајни проекти, а се планира изградба и на други инфраструктурни зафати заради подобрување на условите за живот. Успеавме да направиме три улици со бекатон, да овозможиме подобра фреквенција на луѓето во село Теранци. Во тек е наредна година, се трудиме да можеме да направиме канализација, пошто немат канализација, и се што треба друго за луѓето од село Теранци, искачеме у пресрет и помагаме. На васеличарската забава се пееше и играше до доцните вечерни часови, а највозбудливо беше при излекувањето на наградите од традиционалната лотарија.